Новото раководство на Федерацијата на боречки спортови на Македонија се зафати со елиминирање на досегашните слабости, враќање на заостанати долгови со кои се симнати суспензиите, а со цел на враќање на борењето на некогашните славни патеки, а изготвена е и обемна програма. Значи, за програмата за нашата федерација од првата почнавме со програма која прво направивме една обиколка, значи, во сите клубови во Македонија, како функционираат и како работат. И многу се разочаравме од првата, бидејќи во Македонија толку ниско ниво беше паднато борењето и клубовите многу лошо функционираат. Затоа моравме да направиме програма која би ги офанали и како би можеле да ги подигнеме и клубовите, за да може да направиме голема масовност за борењето во Македонија. Така да првото што беше, значи, беа клубовите сите ослободени од котизацијата, значи тоа е, мислам, голема помош, значи тука имавме големата поддршка и од сите клубови, бидејќи за жал досега никој не ги е посетил, камоли па да ги опростат некои работи кои треба да ги даваат за федерацијата. Ние го направивме тоа и обеќавме дека ќе помогнеме у други некои работи кои и требаат за патување, додека не можат они да си ги самите обезбедат, значи го работиме, го правиме тоа и понатаму, значи, чекаме да поминат сега двете првенства, веќе поминаа две, чекаме сега да помине и сениорското, значи, да направат составот и за комплетната опрема кои се учествувале на сите турнири на државните во Македонија. Така да мислам дека борењето веќе почна да се движи на добар начин. Во склоп на новата програма се одржани повеќе кампови за деца, се започна со работа и за женското борење, веќе се одржаа две првенства во пионерско-младинските категории, а во недела ќе се одржи и сениорското првенство. Најдобрите борци ќе се стекнат со лиценци за настап на големите меѓународни натпреварувања, а не како досега до последен момент да исчекуваат и да се држат во неизвесност. Нема како претходните години, значи, во последниот момент да вадеме лиценца за сите борачи, значи, ние правиме уште сега тимот кои би биле, кои би учествувале на меѓународно, веќе се извадени, мислам дека се извадени 10 лиценца, кои би учествувале до 23 за кадети. Сега чекаме на сениорското првенство, кои би направиле добар резултат, кои ќе ни бидат кандидати за европските и за меѓународните турнири кои се лиценцирани под ФИЛА. Исто така ќе се извади лиценца, значи, Борачката федерација голем проблем сме имале со, јас сум бил како борач, со лиценцата не се знаело до последен момент дали ќе учествуваме, дали нема да учествуваме. Тоа е една добра информација дека веќе е добро тоа, на добар план одеме, бидејќи веќе сите знаат дека на кои луѓе се платени лиценцата, се знаат кои на кој турнир веќе ќе учествуваат, се знаат веќе турнирите. Сум бил на разговор во Бугарија кај Валентин Јорданов, тој е претседател на Боречката федерација во Бугарија, познато име. Значи, сум бил на разговор, значи сме ги договориле сите турнири кои се во Бугарија, да македонската репрезентација да учествува, така да веќе утре тргнуваат еден дел од групата наша на турнирот во Бугарија. Петко Сираков, кој ќе биде во Русе, патуваат со тренери, патуваат за прв пат со судии, значи комплет борачи. Новини се практикуваат и во боречкиот клуб Балканец, чии борачи настапија на веќе одржаните турнири во нова опрема, а раководството се погрижи на првенствата во Прилеп да патуваат и помладите борачи и како навивачи, но и да се восхитуваат на борбите на постарите колеги. Во последните година време, значи, патуваме постојано масовно. Сега, бидејќи имаме голема заинтересираност, тоа е добро за борењето и не можеме, значи, во помалите категории не можеме некој да го оставиме дома, значи, некој да патува, затоа сме решили дека од сега натаму каде и да идеме во Македонија, значи, на државни првенства, веќе дека ќе се патува многу масовно и се патува веќе со автобус се патува, значи, преку 60, 70 души, значи, се патува со доктор, значи, со секретар, со тренерите на Балканец, другиот тим на Балканец кој ни помага, бидејќи сакаме Балканец да заличи, значи, на еден клуб на висок ранг листа и така да, ако сакаме да функционираме како клуб, мора, значи, максимум да даваме во тој клуб, максимум треба да се организираме. Многу сум благодарен од тренерите, значи, од тимот, бидејќи јас лично сам како и во Балканец и заменик претседател во федерацијата, значи, ако немаш добар тим, значи, не би можел да бидеш меѓу најдобрите. Така да нема да спомнам некој име, да не испуштам некој, тие си знаат сите, значи, тимот на Балканец е во моментот многу прекрасен и дека мислам дека ако продолжиме натака, значи, за многу краток период дека во Балканец ќе имат големи изненадувања и мислам дека Балканец повторно ќе биде меѓу најдобрите во Македонија и во надвор од Македонија. Со новата програма, македонските борци ги очекуваат настапи на Европското првенство до 23 години, потоа на силните турнири за сениори Дан Кола во Бугарија и Јашар Догу во Турција, и турнирот за деца во Галабо во Бугарија, на кој ќе имаат исклучително масовен настап на наши млади борачи.